Започна рехабилитацијата на постоечкиот пат Фариш – Прилеп или планинскиот премин Плетвар, како трета фаза од изградбата на експресниот пат Прилеп – Градско, кој практично експресен пат ќе биде од Фариш до вклучувањето со автопатот Пријателство. На оваа делница на Плетвар ќе се постави нов асфалт во должина од 19 километри. Истата се планира да биде завршена до крајот на есента. Додека пак за местата каде на Плетвар недостасуваат три ленти, допрва ќе се пишувал проектот. Инаку ова е единствениот пат кој освен преку Скопје ја спојува источна со западна Македонија, а воедно и еден од најопасните правци, поради застарениот коловоз кој секоја година одзема голем број човечки животи. Оваа делница е неопходна врска за Пелагонија, потребна беше нејзина рехабилитација за да обезбедиме безбеден и квалитетен сообраќај за поврзување на централниот и јужниот дел од државата. Како модернизирање на овој патен правец се предвидува изградба на автопатот Прилеп – Битола, а годинава рехабилитација се очекувало да започне и на патот од Битола до границата со Грција. Овие 20-тина километри се најтешките за возење, посебно во зимскиот период. Очекуваме почетокот на зимата, граѓаните од овој регион да возат по нова рехабилитирана делница. Инаку инфраструктурата е огромен проблем за Пелагонија. Уште во средината на 90-тите се ветуваше автопатско решение Битола – Прилеп – Скопје, кое што 25 години потоа се ветува на сите наредни избори. Новиот пак експресен пат Прилеп – Градско се гради од 2016-та, а неговото завршување е далеку од готово.